Мојот колега Тино три години снимал необични работи, откривал интересни таленти, но и овој пат има нешто интересно за сите вас. Да, открив еден нов талент, еве го до мене, затоа е со нас во талент. Освен јас, што има за нашите гледачи? Освен ти, ви информираме дека Македонскиот институт за медиуми објави конкурс, кој што верувајте дека ќе биде привлечен особено за сите средношколци, но посебно матурантите. Еве за што се работи и аплицирате веднаш, наградите се на вистина време. Видеото за традиционалната подготовка и потеклото на турскиот чај на средношколката Марија Караджова од Гевгелија е еден од мултимедијалните производи поставен на првата средношколска веб платформа во Македонија. Ова е првиот дел на проектот на Македонскиот институт за медиуми, изрази се преку медиумите. Вториот дел ќе ве награди со камера, фотоапарати и целосни стипендии за студирање на Високата школа за новинарство и односи со јавноста. Задачата е едноставна. Текст, фотографија или видеоклип на тема исти сме. Ова треба да биде вашиот мултимедијален производ од секојдневниот живот, кој ќе прикаже мултикултурата кај нас, а со кој што ќе учествувате на конкурсот. Дејан Андонов од Високата школа за новинарство и односи со јавноста вели дека со досегашното сработено младите покажале дека се различни, но сепак исти. И да покажат дека младите луѓе, иако потекнуваат од различни зедници, сепак споделуваат многу заеднички потреби и интереси кои што се побројни од нештата што ги разделуваат. Најдобрите испратени производи на конкурсот ќе бидат објавени на страницата која ќе ја заакне меѓуетничката комуникација меѓу средношколците од Македонија. Забава, услови за образование и иднина. Младите досега покажале дека ова се само некои од многуте заеднички теми. Ова веб-платформа може да покаже и да докаже дека средношколците имаат отворено да го искажат својот став за настаните од тимното секојдневие и да покажат дека сепак ни ги интересираат и со време ги мачат исти работи. Прикажете ја мултикултурноста на креативен начин и испратете го вашиот производ. Тоа нека докаже дека младите од различни земјици споделуваат исти потреби. Дали различностите меѓу луѓето влијаат за тоа со кого ќе се дружите и ќе комуницирате? Ќе дознаеме сега. А сега, за сега ја учам во Универзитет Кирил и Методи, јас сум албанец и не ми пречитам. Не, нема врска зашто. Да? Да. Ние сме браќа. Ние живееме во ова држава. Заедничко држава. Мене лично не ми пречи. Никој за религијата, никој за националност. Треба да се живеме заедно, додека политика да не ги прави проблемите. Вашите мултимедијални производи треба да бидат поврзани со културното наследство, забавата, уметноста, спортот, но и теми од секојдневието. Конкурсот за зајакнување на мултикултурноста меѓу средношколците трае до 25 март. Формуларот за учество ќе го најдете на multivia.media.edu.mk.